Сообраќајот на граничниот премин Ники кај Меджитлија од утринава е во прекин поради штрајк на грчките цариници. Граѓаните на Република Македонија кои сакале продолжениот викенд да го поминат кај нашиот јужен сосед, а тоа не го сториле уште од синоќа, од денеска треба да бараат друга алтернатива. А може да се забележат и граѓани кои преминуваа на граничниот премин, бидејќи е дозволено преминување само пеш. Граничниот премин Ники кај Меджитлија денеска и утре ќе биде затворен за патнички и товарни моторни возила поради штрајк на грчките цариници. Македонското Министерство за внатрешни работи добило известување од грчките погранични служби дека преминувањето на границата ќе биде дозволено за сите патници само пеш. Инаку, граничниот премин Ники е затворен за било каков вид на сообраќај од 7 часот и 30 минути изутрина, а граѓаните на Република Македонија кои сакаат да го користат овој граничен премин, тоа може да го направат исклучиво пешки. Ваквата ситуација ќе биде актуелна до 8 часот наутро, до 23 мај, односно до понеделник. Па така, сите оние кои сакаат да го искористат продолжениот викенд, а не отпатувале од синоќа, ги советуваме да пронајдат некоја друга алтернатива. Да напоменеме и дека исто така затворени за сообраќај се и граничните премини Евзони, како и преминот Стар Дојран. На граничните премини нема подолги задржувања за влез и излез од државата, но оваа информација се однесува само за македонската страна на премините.